Владата на Република Македонија и Министерството за транспорт и врски преку јавното предпријатие за државни патишта е силно посветена во изградба и реконструкција на сите патишта во Република Македонија согласно на му каде што има надлежност. Сакам да соопштам дека денес сме тука заедно со директорот на јавното предпријатие за државни патишта, градоначалникот на општина Новаци, да го видиме овој реконструиран пат кој што е завршен пред известен период. Околу детаљите на за овој пат ќе соопшти директорот на јавното предпријатие, меѓутоа сакам да соопштам дека во согласно програмите кои што ги има ЈПДП, по сите основи Светска банка ЕБОР, нивниот буџет во јавното предпријатие и Македонија пат, можам да потенцирам дека она што ни беше зацртано во изминатиот период, низ ова градежна сезона комплетно се реализира. Остануваат уште согласно завршените тендери кои што ги имаат во ЈПДП да се разбира и тие патни правци продолжат да се реконструираат. Пелагонискиот регион посебно е опфатен во овој сегмент. Сакам да кажам дека изградбата, реконструкцијата, проектирањето на дел експресни патишта Битола Прилеп и така натаму и другите патни правци кои што се предвидени согласно динамиката на програмите кои што ги има ЈПДП, ќе остане во рамките на тие рокови, така да моите очекувања се дека во наредниот период она што како силна градежна офанзива го најувавме е во моментов се одвива и уште повеќе се надевам дека во наредниот период, во овие месеци до крај на градежната сезона, дополнително ќе се одвива. Паралелно да кажам дека согласно програмите кои што се имат и за наредната година предвидено, мислам дека во голема мера ќе бидат решени голем дел на овие проблеми поврзани со изградбата на патишта во Пелагонискиот регион. Значи се работи за проект изградба, тотална реконструкција на пат од Новаци до Битола во износ од некаде 62 милиони денари, кои што се средства од буџетот на јавното предпријатие за државни патишта. Можам да кажам дека овој пат и предвреме се заврши, значи со задоволство граѓаните на Новаци може да си го користат. И исто така, преку со средства од јавното предпријатие за државни патишта, а преку Македонија пат се изврши рехабилитација на Рапе Старавина во некаде должина од 6,5 километри, кој што одамна беше запоставен како пат и на сугестија на градоначалникот ние оваа година го направивме тоа и исто така по негова сугестија ќе продолжиме уште некои 2,5-3 километри да се доврши тој пат во Рапе Старавина. Целта на оваа посета на лице место да видат изградбата на регионалниот пат Битола, рек Битола во должина 12 километри, како што ви ги кажа подотоците, во рекордно време од само 2,5 месеци беше изграден. Голема благодарност од моје име, од име на жителите на општина Новаци и најмногу од вработените во рек, бидејќи тие најмногу го користат овој пат секојдневно, а долани знаеме во каква состојба беше овој патен правец. Исто така сакам да се заблагодарам за средствата одобрени за патниот правец Рапеш Старавина во должина од 6,5 километри и се надевам во најбрзо време и тие преостанатите 2-3 километри ќе обезведиме средства. Исто така, за 2019 година имаме уште еден патен правец кој треба да се реновира, тоа е Кременица Скочир и се надевам дека ќе најдеме заеднички јазик, ќе ни помогнат со буџетот од за 2019 година во програмата дека и тој патен правец ќе го санираме.